Дел од програмата на Општина Битола, а по повод одбележувањето на денот на ослободувањето на градот, беше и музичкиот маратон со љубов за Битола, кој се одржа во офицерскиот дом. Настанот го организира Сдруженијето на пијанисти и музички педагози Пијано Битола во соработка со Државното музичко училиште и Културно-информативниот центар. Со моќта на музиката, со маратонот кој е символ за упорност и издржливост, музичкото училиште кој е еден од брендовите на нашиот град и кој оваа година одбележува 75 години од своето постоење и со Сдруженијето Пијано, кој постои за Битола и јасно го глорифицира епитетот Битола град на клавири. Имавме настан кој долго ќе се памети, а битолчани имаа можност за едно целодневно културно уживање, објаснуваат основачите на Сдруженијето Пијано, професор Марија Шамоска-Буджаковски и Јана Четелева-Белевска. Настанот започна со представување на изведби на млади музички таленти од музичкото училиште на сите инструменти кои што се изучуваат во училиштето: пијано, виолина, гитара, соло пеење, труба, кларинет, флейта, ударни инструменти, саксофон и други. Учениците изведуваат дела од различни класични композитори во време трајање од 6 часа, а со тоа покажаа зошто ово училиште има толку долга традиција и потврден квалитет. Дел од музичкиот маратон беше и промоцијата на книгата «Музика» на битолскиот историчар и хроничар професорот Александар Стериовски. Ова е осма книга поред од серијалот «Битолско 10 книжије». Книгата има 360 страници. Зборува за развојот на таа музика, османлискиот период, потоа периодот што следи, зборува за хорови, оркестри, концерти, потоа посети на слични состави во Битола, а и од Битола надвор низ целата држава. Ова е и своевидна честитка за училиштето по повод јубилејот. Бидејќи музичното училиште нема своја монографија, на некој начин, а слави 75 години, сакав тоа да го одбележам, и последната глава на книгата се задржува на првите години на музичкото училиште, првите 3 години. Како тоа е основано, кои биле наставниците, проблемите и така натаму. Тоа е мојата книга «Музика», односно «Битола, музика». Професорот истакна дека со оваа книга сакаше да потврди дека Битола е најопеан град, да ја запознаеме Битола и да го засакаме нашето минато. При промоцијата на книгата медиатор беше директорот на Државното музичко училиште Кирил Стојчевски, извадоци читаше актерот Петар Мирчевски, а промотор на книгата беше битолчанецот професорот Саша Татарчевски, реномиран диригент и професор на Факултетот за музичка уметност во Скопје. И е една вистина, посебно задоволство што токму јас ја добив честа да ја промовирам оваа книга за областа која е мој живот, за музиката и за градот кај што сум роден, кај што сум живеел до мојата 18-та година. Па и првите мои почетоци како музичар и професор се токму овде. Едно извонредно дело, обемно дело, каде што се опфатени многу историски податоци кои што мислам дека се многу важни не само за музиката во градот, туку генерално за историјата на Битола. Бидејќи оваа книга на некој начин ни кажува зошто дури и денес Битола го има ореолот на најкултурен град во Македонија, град кај што никогаш не замрела таа висока култура. Иако може би знаеме дека не е така, но сепак токму во оваа книга професорот Стериовски убаво ни представил како се развивала музиката, така што навистина извонредна книга, би ја препорачал на секого кој воопшто се интересира за историјата на Битола. Целиот настан заврши повторно во духот на музиката со завршен концерт кој што го заокружи овој музички маратон во чест на нашиот прекрасен град.